Согласно законот за работни односи, годишниот одмор по правило се користи во текот на календарската година, со тоа што работодавачот има обврска на работникот да му даде 2 денедели непрекинат годишен одмор во текот на календарската година. Меѓутоа, треба да се има во предвид во случај на барањето на работникот за надоместок за неискористен годишен одмор, дека истото може да се користи во случај кога пред престанокот на работниот однос, доколку работникот го побарал годишниот одмор, истото не му било возможено од страна на работникот и работниот однос престанал не по вина и волја на работникот. Значи, надоместокот може да се користи само пред престанокот на работниот однос.